Викендов што предстои, поточно од 31 август до 2 септември, џудо клубот Гладиатор од Кочани ќе учествува на Балканското првенство во џудо за сениори и сениорки, чиј домаќин годинава е Кавадарци. Од кочанскиот џудо клуб Гладиатор ќе учествува Драгана Савева, која како и лани, така и оваа година е член на македонската џудо репрезентација за сениори. Оваа репрезентативка лани го освои третото место, па од раководството на кочанскиот џудо клуб велат дека се надеваат на голем успех и оваа година, односно Савева да се искачи на пиедесталот. Инаку, оваа година џудистите од кочанскиот клуб Гладиатор освоија голем број медали и признанија, така што се надеваат на големи успеси и до крајот на годината. Седум медали, од кои два златни, освоија на државното првенство што во јуни се одржа во Битола, а еден месец претходно освоија пет медали на државното џудо првенство во Прилеп, од кои два беа златни, два сребрени и еден бронзен медал.